Во една соба во трошна селска куќа живее седум членото семејство Вукановски во Кумановско-Белјаковце. Зоран е самохран родител на пет малолетни деца. Најмалото има 6, а најголемото 15 години. Учи во средно и престојува во интернат во Куманово. Пред 5 години Зоран се развел од сопругата и од тогаш сам, секој ден, ги испраќа и пречекува децата од училиште. Беше, они се познати. Сите ги знаат. Тешко ли е да се биде родител на 5 деца? Многу е тешко. Многу е тешко. Ја треба да замесам леп, да испечам, да исперам деца, да ги пратам у школа, да ги пречекам у школа. Тоа е све моје. Единствен приход на семејството е пензијата од 10.000 денари, која секој месец ја добива мајката на Зоран. И таа живее со нив. За мајка ми пробаме само старателство, мислим ова... Туга неѓа. Туга неѓа. Ме одбија во Скопје. Пробавме за деца. Ми вика, треба за децата да извадиме нови изводи. Јас за 5 деца да извадам нови изводи. За мене изводи, за мајка ми да извадам, толку е пензијата. Со што ќе земам ја леп на децата за месец дена? 47-годишниот Зоран понекогаш заработува со физичка работа, но вели дека тоа не е доволно ниту струја да плати. Ја имам 9.000 струја наплатена, пошто не имам од кај да ја платам. И сега, ако ми изтича струјата, ја ќе оставам без вода. Пошто водата ми е на струја, ја имам бушотина тука. И за децата немам ја ништо више. Ја сакам дио да работам и ќе работам. Ама кој ќе ги деца во пере и таа стара баба со три мозачни удара. Пред 8 години до старата почнале да градат нова куќа, но сиромаштијата ги попречила во нивните планови за подобри услови за живот на децата. Ако има такви луѓе, јас сум за да изимам деца каде да легнам во една собичка. Пошто ја овдека живеам, видете што живеам како кошарник. Живеам 7 души. Зоран и децата се надеваат на помош од хуманите луѓе за овие ѕидови да бидат нивниот иден топол дом. Александар Динев, Сител телевизија.